Si беше една майка коза. Та имаше 7 малечки яриня. Ги сакаше исто толку, колку и секоја майка што ги сака своите деца. Еден ден таа ги повика сите 7 кај себе, па им рече: «Драги деца, јас одам во шумата да донесам за јадење. Вие чувајте се од волкот, тој е лош, а ако влезе дома, може сите да ве украде. Волкот знае да се преправа и да лаже, но вие ќе го препознаете по рапавиот глас и црните шепи». На тоа јарињата и одговорија: «Мајко драга, слободно оди, немој да се грижиш за нас». Не помина долго време кога некој трупна на вратата. «Отворете ја вратата, деца, јас сум вашата мајка». Малите јариња викнаа: «Ајде, покажи ги твоите шепи, да видиме каква ви се побоја». «Не, не ти отвораме, твоите шепи се црни, ти си лошиот волк. Нашата мајка има нежен глас и бели шепи. Оди си, оди си!» По кусо време, некој пак трупна на вратата и рече: «Отворете, драги деца, јас сум вашата мајка. Еве, видете, шепите ми се бели». Малото јаре помисли дека на вистина е нивната мајка коза и ја отвори вратата. А тоа беше лошиот волк. Тој ја турна вратата и влезе внатре. Јарињата бегаа на сите страни и викаа: «Помош, помош, мамо, дојде лошиот волк!» Најмалото јаре беше скриено во големиот зиден часовник. Волкот најде 6 јариња и сите 6 ги однесе во неговата куќа. После некое време, евеа мајката коза како се враќа од шума. Оди на кај дома, кога однатре со плачење излегува малото јаре и вели: «Ах, мамо, мамо, дојде волкот и ги изеде сите мои браќа и сестри. Само јас останав. Оф, колку е жално ова!» И пак плачеше. Мајката коза отиде право кај волкот дома. Беше многу лута. Па му рече: «Слушај, ваму ти лош волку, веднаш да ми ги вратиш децата. Ако не сакаш, ке викнам полиција, па тогаш ке видиш ти убаво». Волкот се уплаши, па излажа: «Добро де, јас ги зедов само за да си поиграат кај мене». Мајката коза уште повеќе се налути дека волкот лажеше, па извика: «Веднаш дај ми ги децата и немој веќе никогаш да помислиш да дојдеш во мојата куќа». «Ајде, деца мои, си одиме дома». Од тој ден па до ден денес, јарињата никогаш не отвораа врата на непознати. Така, тие среќно си живееја.